вечерва во бекстейдж на Прва ќе гледате. Втор ден од модниот викенд во Скопје. Грациозност, женственост и слобода во модните парчиња на Угица Георгиева. Везови и лелеави панталони кои би ги посакала секоја жена. Гласно и силно, вооружена со ведрина, говори колекцијата на Ирина Тошева. Ревијата која се одвои од стандардите и го постави под земјето на модна писта. Брендирани парчиња како завршница на вториот ден од модниот викенд. Прв надпревар на домашен терен, тор пораз Емзата Скопје аеродром во елитниот Еврокуп. Кошаркарите на Емзата надиграни во последните минути од надпреварот. Каде сгреши аеродромци? Не пропуштајте, бекстејдж на Прва.